Градоначалникот на општина Кочани Никола Чоилиев при вчерашната посета на општина Зрновци пред заменик министерот за локална самоуправа Дејан Павлевски потсети на започнатите проекти кои се реализираат во општина Кочани, а најави и нови планирани за оваа година, меѓу кои изградбата на вкупно 34 улици. Моето огромно задоволство од соработката со сите институции, бидејќи навистина ние како локална самоуправа и како општина Кочани во изминатиот период добивме навистина проекти кои заслужуваат да бидат финансирани од страна и на централната власт преку разни програми и секако финансирани од страна на општина Кочани и во моментот можам слободно да кажам дека во тек се изградба на 27 улици и од вчера, односно завчера, тече и нов тендер за реконструкција на уште на седум улици. Што значи дека во овој момент зборуваме за 34 улици кои дел ќе бидат нови, а дел ќе бидат реконструирани. И ова е само дел од она што се работи во моментот во општина Кочани. Почнува со градба детската градинка, долго очекувана после 35 години. Наскоро очекуваме да почне и реализацијата на проектот Планински велосипедски патеки, во тек е и реконструкцијата на мултикултурниот центар. Илиев, меѓу другото, најави наскоро пуштање во употреба на трговскиот центар, кој моментално се реконструира, а градежните работи се во завршна фаза.